професор Кангелина Маркус, филозоф, добро вечер и добро дойдовте. Чест ми е да зборам исто така да пресам сенатор, кој вечерва ќе го задржи внимание и со кого разговарав повеќе пати во Гласот на народот и секако ми даде за право професорке една изјава на една моја и ваша гледачка, соговорничка, да речем, на телевизија, која рече до вчера се страмев што сум македонка, од вечерва се гордеам. Како вие доживувате таа изјава на македонката наш? Тоа беше пред некоја година, кога во Гласот на народот јас учествував и имаше голем одзив на мои бивши ученици и познати. И после представата и долго по улици, кога тргнав и кога поминав, сите ме запиреа и ми викаја ова треба да се слушни, ова треба да се знае. Јас сметам дека на Македонија со илјадници години сите што можеле и забранувале да се вика таа како што ге, и забранувале, им забранувале на генерациите да ја учат својата историја, да ја знаат својата моќ, да го знаат својот род, родословие. Сето тоа се заобиколувало и се ставало настрана. Се потенцирале некои помалку важни работи, му се давало поголемо внимание на Илири, на Готи, на Авари, Хуни, сите што пљачкале. Например, многу повеќе се посветува внимание на римјаните во таа култура што ја затекнале највисока во светот недостижна, отколку на самите македонци. Али, време е се повеќе и повеќе. Во Македонија има многу луѓе што се занимаваат со тој проблем и на научен начин сите тие материјални докази. Материјален доказ се царствата, царевите, личностите, театрите, уметничките дела, писмата, црквата, библијата, па и во Талмудот, секаде каде што се спомнува Македонија. Сето да тоа скористи, да се... е доказ дека да. Треба да го знаеме, да го извлечеме и да им го пустиме на тие малце, може би неуки, може би злобни, што не сакаат да ги подсетиме дека сме... на Македонија. Дека постоиме.